Комисијата за заразни болести денеска на состанок го одобри протоколот за организирање јавни настани, кој што минатата недела го предложија представници на Сдруженијето на музичари и на организатори на настани, потврди денеска министерот за здравство доктор Венко Филипче. Во изјава за медиумите по посета на детската болница Козле, Филипче рече дека денеска е донесена дозвола да се организираат јавни настани, со тоа што местото треба да биде подполнето не повеќе од 50% од капацитетот каде што ќе се организира настанот. Филипче истакна дека предложениот протокол е солиден затоа што предвидува контролиран влез на настанот, картите ќе се продаваат електронски за да не се прават редици и метеж и задолжително ќе се носат заштитни маски. Мислам дека е одличен протокол. Сдруженијата земаат и обврска самите да го контролираат спроведувањето на превентивните мерки на местата каде што ќе има настани, што е апсолутно за пофалба на таквиот нивни професионален пристап, истакна министерот за здравство.